И покрај синокешната одлука на владата дека пекарниците мора да произведуваат најмалку 80% леп со замрзната цена во споредба со декември, состојбата на терени денеска иста. Леп нема, па граѓаните се снојат како знаат и умеат да се справат со овој проблем. Други продавници, никој зуд нема лепче нигде. И дојдовте во приватна пекара? Да, во приватна, мора, не. Внуци треба да јадат, тражи да јадат. А јас земав во тој црниот редовно, земам по 47 денари. Во маркетиве, видовте дали има леп утрово? Нема леп. Ова беше последно. За други нема леп. Кој ќе успее да земе, ќе земе. Кој не, ќе си седи гладен. Овде бе малу преска, само даваат 2 леба, појќе не даваат. Државниот пазарен инспекторат соопшти дека е постојано на терен и вршат контроли со сите расположливи ресурси. Ако се утврди прекршување на одлуките, ќе следат казни, кои изнесуваат од 800 до 10.000 евра, во зависност од големината и видот на фирмите, најавуваат оттаму. Затоа каква е состојбата во продавниците, проверувал лично и примерот Ковачевски, заедно со министерот Бектеши. Откако и самиот се увери дека рафтовите за бел и полубел леп се претежно празни, уште еднаш ги подсети производителите на обврските. Трговците на мало кои продаваат леп имаат обврска во дневната набавка на сите видови леп да имаат најмалку 80% од лебот со замрзнатата цена. Додека трговците кои се занимаваат со производство имаат обврска да го произведуваат и да го ставаат во промет белиот и полубелиот леп во количина од најмалку 80% од производството на овој леп во месец декември 2022 година. Ковачевски најави дека во Министерството за економија се прават анализи и во однос на цените и на другите основни прехранбени производи и дека во блиска иднина може да следува замрзнување и на други производи што се сметаат за основни.